Голем е бројот на мигранти кои имаат потреба од медицинска помош. Изнемоштени со рани и повреди, не се откажуваат од патот со цел да стигнат до место каде ќе бидат сигурни и ќе продолжат да живеат. Мобилна екипа на Црвениот крст веќе неколку дена е на терен со цел да им пружи прва помош на овие луѓе. Состојбата во Македонија е фрапантна, има преку 300, 400 бегалци во дадени 5-6 часа, што значи дека околу 3000 мигранти, според информации од полиција, поминуваат дневно низ Македонија. Многу од нив се повредени, на многу им треба помош. Најчесто повредите им се на нозете од долго одење, пликови, плускавци, рани, исчашени скучни зглобови. И сега, затоа што времето се стоплува, нели, нормално, изгореници на лице, на раце, се што има откриено. Секојдневно медицинскиот тим е на релација Скопје-Неготино. Сепак, од Црвениот крст имаат намера да го зголемат бројот на медицински тимови кои ќе им помагаат на мигрантите со здравствени проблеми. Плановите за понатаму се да се формираат уште два мобилни тима кои што ќе патролираат до Гевгелија и до Куманово, околу тој регион. И се надеваме дека нашата потреба ќе биде минимална, меѓутоа во секој случај тука сме да помогнеме. Од Црвениот крст апелираат до граѓаните да ги известат навремено доколку забележат мигранти кои имаат потреба од помош.